Гласањето за најдобар македонски вебсайт за 2013 година заврши вчера. Победниците беа објавени на свечена манифестација на која беа доделени символични награди и плакети на победниците во секоја категорија. Целта е преку афирмација на најквалитетни, највпечатливи и најиновативни сајтови да се популаризира македонскиот веб простор. За најдобар сајт за 2013 година е избран сајтот Република. Најдобар сајт според дизајн е избран Централа МК. За најпопуларен според посетителите е избран Факултети МК. За најиновативен вебсайт е избран Биди таму МК. За најдобар забавен сајт е избран Офнет МК. За најдобар сајт за образование е избран Сакам книги МК. За најдобар информативен сајт за 2013 година е избран Нова ТВ МК. За најдобар сајт за невладени организации е избран сајтот МОВ МК. За најдобар спортски сајт е избран сајтот Екипа МК. За најдобар бизнис корпоративен сајт за 2013 година е избран сајтот VIP.com.mk.